Императив во борбата против дезинформациите е стратегискиот пристап. Стратегиите мора да бидат сеуфатни, лесно приспособливи и да ја препознаат супердинамичната природа на индустријата за креирање и ширење на дезинформациите. Потребно е постојано развивање нови тактики и напредни технологии за борба против ова зло. Владите и граѓанското општество спроведуваат кампањи за едукација и јакнење на јавната свест, со кои ги потенцираат опасностите од информациите. Тие го потикнуваат одговорното креирање, дистрибуција и користење на информациите. Транспарентната комуникација меѓу владите, медиумите и јавноста се дел од борбата против дезинформациите, со кои се гради доверба и отпорност против измамничките наративи.